да се објави целата снимка за да ја видат сите без деловите каде е пресечена. Ова го бара премиерот Зоран Заев за видеоматеријалот објавен на YouTube, а од кој произлезе случајот подкуп во кој обвине дека од струмичкиот бизнисмен Иван Николов Сачевалиев побарал 160.000 евра за легализација на земјиште. Ја сакам тие таа снимка да биде обелодената, јавно достапна до сите, за да може да ја видат сите, комплетно самата снимка, без деловите каде што е пресечена, заради тоа што не само што сум убеден во добивањето на правдата и потврдувањето за мојата невиност, туку важно и образот, заради тоа што извршувам висока политичка функција. Денешното рочиште за подкуп повторно беше одложено, а тоа според ВМРО-ДПМН е доказ дека законот важи за сите освен за Заев. Оттаму велат дека во Македонија повеќе нема независно судство. Основен принцип на секоја судска постапка е ефикасност и тоа важи за сите, само не за Заев. Случајот подкуп во кој Заев е фатен и флангрански како бара подкуп се одложува во низа и е класичен пример за заробено судство. Еден час по одложувањето на рочиштето во апелациониот суд се одлучуваше дали снимката ќе биде доказ пред судот. Одлука не падна, а апелација истакна дека ќе се произнесе дополнително. Адвокатите на Заев побараа од судиите да донесат правилна одлука и да не ги прифатат овие снимки како доказ во судската постапка, бидејќи според нив со објавување на снимката на каналот YouTube е повредено правото на приватност и пресумпција на невиност.